Повеќенаменско спортско игралиште денеска беше пуштено во употреба во скопската населба 11 Октомври. Како што најави градоначалникот на Кисела Вода Маријан Ѓорчев, во изминатиот период тој простор бил хортикултурно уреден со разни содржини. Тоа беше долгогодишна мечта на децата од оваа населба, на кои што им ускратено спортувањето во отворени спортски објекти со изградбата на салата Независна Македонија. Ова место тука беше иначе една депонија која што успеавме да ја расчистиме. Со дозвола од сопствениците, ова е приватно земјиште, значи дел од семејството Димишкови. Добивме дозвола да го изградиме ова игралиште. Тука се 1000 метри квадратни асфалтирана површина, 22 на 44 метри игралиште, повеќенаменско, четири коша и игралиште за мал фудбал, уште 300 метри квадратни пешачки патеки и реконструирана зелена површина од уште 300 метри квадратни. Игралиштето, кое се простира на површина од 1000 квадратни метри, е оградено со висока ограда од 6 метри. Исто така, околу игралиштето поставена е урбана опрема, односно клупи и корпи за посетителите. За најмладите се поставени два нови спортски реквизити, лулашка и вртелешка, а околниот простор е разубавен со ново зеленило од околу 3000 квадратни метри, со хидрантска мрежа, хортикултурно уредено со зимзелени листопадни садници. Изградбата на целокупниот проект општината ја чинеше 4,5 милиони денари.